Парламентарната група на ВМРО-ДПМН му честиташе на председателот Стево Пендаровски и му посака успешен мандат, но пратеникот од оваа партија Антонио Милошовски рече дека државата добила политичар со политички кредит и хипотека. Државата доби председател избран со кредит и политичка хипотека. За господинот Пендаровски гласа за волја на вистината и многу луѓе со доверба и високи очекувања. Но исто така голем број на луѓе не гласаа за него и не ја дадоа довербата. Но она што беше најважно за да биде избран за председател е што доби политички кредит од политичари и партии кои што ќе очекуваат тој кредит да им се врати. Враќањето на тој кредит нема да биде од страна на господинот Пендаровски, веројатно ќе го враќа политичарот со кого што Пендаровски се согласува 102,5%. Според СДСМ, со доаѓањето на Пендаровски на режимот му е ставен крај. Убедени сме дека председателот Пендаровски ќе води напред, ќе биде водилка на напредокот, развојот и интеграцијата во Европската Унија и во НАТО и гарант на процесите кои обезбедуваат сигурна и стабилна иднина. Меѓу првите чекори кои што ги очекуваме и кои што беа јавно најавени, очекуваме да ги подпише блокираните закони кои што се од исклучителна важност за граѓаните. Зад председателот Пендаровски застанаа граѓаните од сите етнички заедници во земјава и тоа е демократска вредност која го јакне заедништвото и ја представува нашата мултиетничка земја. Дуи го повика новиот председател да допринесе за подобрување на меѓуетничките односи. Башкими демократик пените грем, мекнаци тамаде, констатон фиторен е кандидат. Дуи со големо задоволство ја констатира победата на заедничкиот кандидат Пендаровски на председателските избори на Република Северна Македонија и оценува дека неговиот говор е во духот на консензуалноста, соработката и представувањето на сите граѓани на земјава. Посакуваме во новата задача да даде придонес за тоа што треба да се постигне меѓу граѓаните, политичките партии и политичката сцена на Република Северна Македонија. Пратеникот на движење Беса Фадил Зендели рече дека новиот председател има волја и тие како опозицијска партија ќе бидат тука за соработка. Не си опозиција птаре, мутлас нема телевизија с Беса. Новиот председател доколку има волја и доколку сака да соработува со албанската опозиција и со движење Беса, со сигурност оваа соработка од наша страна ќе биде со полн капацитет. И пратеникот на Алијанса за албанците Сурија Рашиди ја поздрави инаугурацијата на новиот председател на државата и како опозицијска партија рече дека ќе го следат секој негов чекор за да видат дали ќе го исполни ветеното.